Веќе денеска се приближуваме до бројката од 60 крводарители. Значи, задоволителна бројка, нешто слично како изминатите години, значи, најверојатно пандемијата на COVID-19 не ги спречува луѓето да бидат хумани. Што се однесува до организацијата на акцијата, испочитувани се сите протоколи за заштита од COVID-19, значи сѐ што е потребно за да се заштитат крводарителите, заедно со Институтот за трансфузиона медицина го правиме. Сакам да апелирам да не се плашат луѓето заради моменталната ситуација со пандемијата од COVID-19. Се одржуваат сите заштитни протоколи, значи, тоа што е добро да се напомене што сите мора да носат маска, нормално како и во сите други институции, се држи растојание од 2 метра, обавезна дезинфекција на раце, а секако ние имаме во нашиот протокол ставено плус прашалник кој што е задолжителен за секој крводарител, во кој што се означуваат контактите со заразени или можно сомнителни заразени од COVID-19. Ова ми е веќе 48-ми пат како дарувам крв, значи дарувам веќе негде од средна школа, па навака активно, секоја година. Сметам дека со дарувањето на крв навистина се допринесува и да се спасат човечки животи, дека тоа е нешто најхумано што може секој граѓанин да го направи, без разлика на него дали тој е богат, сиромав, која позадина, етничка припадност, нација и така натаму. На секого може да му се случи да има потреба од крв и тоа е нешто што е незаменливо.